Охрид и оваа сезона подготвен за безбедна пловидба. Пловните објекти на Охридското езеро се безбедни. Техничките прегледи на бродовите, кајчињата, катамараните и останатите пловила за превоз по Охридското езеро покажаа дека тие и годинава запазуваат високи стандарди за безбедност на туристите. Заштитни појаси, сидро, венец за спасување, противпожарен апарат и радиоврска со капетанијата се основната минимум опрема која ја поседуваат сите пловила. На патничките пловила за комерцијална употреба, односно на бродовите, се извршија техничките прегледи. Бродовите беа на суво, истите се спуштени во вода и техничката способност им е потврдена за следните 3 години. Од оваа година, значи, од 17-та до 20-та година, а ќе следи еден меѓупреглед некаде на половина од тој период. Обновена е и оштетената наутичка сигнализација и во водата и на брегот. Извршивме обнова на одреден број од тие знаци, извршивме санација на оние кои што беа оштетени од човечка рака, меѓутоа, ете, повторно еден апел да не се преземаат дејствија на оштетување на истите, бидејќи во определен момент тие може да спасат живот. Инспекторите и годинава ќе вршат засилени контроли врз пловилата во Охридското езеро. Оние наутичари кои нема да се придржуваат до прописите за внатрешна пловидба ќе бидат санкционирани.